Имаме Ѓорѓи Велетановски на Zoom платформата. Добро утро, Ѓорѓи, дали се слушаме сега? Добро утро, да, ја се слушам. Благодарам што станавте утринава и што прифативте поканата во утрински брифинг да ни информирате за она што се случува во Зоолошката градина. Најавивте отворање на Дино парк. Кога ќе се случи ова? Па, ние сакавме и порано, некаде пред нова година, но знаете, ситуацијата со пандемијата и многу се не уклучи големите бројки, сепак не ни беа некакво затворање, но сега како што се одвива ситуацијата со намалување на стивнување на пандемијата и на бројките како водат надоле, се надевам дека во најбрзо време, крајот на јануар или почеток на февруар би можеле. Сепак ќе бидеме во консултација со органите и ќе се консултираме со отворање. Град Скопје обезбеди околу 325.000 евра за Дино паркот. Имате ли анализа за тоа колку оваа атракција ќе ја подигне, ќе ја зголеми посетеноста на Зоолошката градина? Очекувате ли ова да биде исплатлива инвестиција? Па видете, сите сад некои тоа го представуваат како набавка на диносауруси, сепак тоа беше изградба на цел еден објект, ќе бидете имате можност и да го видите. Тоа е и изградба, и набавката на диносаурусите се во таа цифра. И се надевам дека ние направивме еден капитален објект, направи градот Скопје, кој што ќе трае долго и кој што ќе биде еден од најпосетените во државава и поширок. Сепак мислам дека ќе биде голема атракција за сите деца во държава. Дали ќе се плаќа посебна карта за влез во Дино паркот или тоа ќе биде истата влезница како и за остатокот од Зоолошката? Не, Дино паркот е под Зоолошката, меѓутоа е одделен објект. Влезот ќе биде од страната на град Скопје, кај градскиот парк, ќе се плаќа влез 50 денари. 50 денари, присуството ќе биде временски неограничено. Ќе имаат децата едукација покрај тоа што ќе можат да ги гледаат диносаурусите. Бидејќи знаете, нема дете што од неговото детство диносаурусите не видат дел од неговото детство, стартаните за нив и нивната историја. Каква е сега состојбата во Скопската зоолошка градина? Каква е грижата за животните во текот на овој зимски период? Прашувам бидејќи нели во нашата зоолошка има и животни кои живеат на високи температури. Видете, сите животни што живеат тука, во принцип, да, екзотичните животни се малце покомплицирани за одгледување и грижата за нив е покомплицирано, но сите животни што живеат во зоолошката се прилагодени на оваа клима кај нас. Оние кои бараат по топли услови, значи во принцип сите живеалишта се опремени со современо грејење. Ние грееме зоолошката дел на струја, дел на уреди за пелети. Така да секаде грејењето е одлично. Во лето, например, покомплицирани за чување би биле пингвините кои пристигнаа сега. Меѓутоа, нивното живеалиште е современо, според сите европски стандарди, климатизирано, од живеалиште владаат во нивните базени и мислам дека нема да имаме никакви проблеми на тој аспект. И за нив има систем за ладење во текот на предстојното лето? Да. Нив има системи за ладење. Целиот објект е климатизиран и немаме никакви проблеми во тој аспект. Оно што е жално е што се случи пред неколку денови е угинувањето на жирафата, која, ако не се лажам, веќе 11 години е жител на Скопската зоолошка градина. На Facebook страната и вработените и вие некако трагично се простивте со ова животното, навистина тажно. Изјавивте дека најверојатно причина е срцев удар. Дали ви пристигна официјални резултати? Видете, да, тоа навистина не погоди сите. Сепак тоа беше, тобого жирафа, тоа беше, да кажам и да вид атракција, беше на сите деца, исто како и останатите две. Ненадејно угина, немавме никакви насоки, да имала некакви проблеми секој ден.
За негователите, прво што доаѓаат и проверуваат животните, проверуваат ситуација со нивното хранење, грејењето, па ќе кажаме таму исклучително добро се грее на струја. Немало некакви показатели дека има проблеми и се дојде така некако изненадно. Неизвестија вработените, ја известивме ветеринарната служба, дојдоа на преабдукција, видоа дека нема никакви надворешни повреди, нема, не се сомневаат на некоја болест. Се надевам дека нема да резултатите од обдукцијата ќе покажат дека и крвта е добра. Така да, стварно не знам. Ќе видиме во текот на недела, ќе дознаеме што е клучно. Галеновски, ако дозволите и прашање од локалната политика, вие сте член на градските организациони структури на Социјалдемократскиот сојуз. Изминатиот период имаше низа одлуки на градско ниво, дел од нив пофалени, но дел од нив и на големо критикувани. Последна во низата беше одлука за изградба на улица на кеот на Вардар, каде што се кафулињата, па еве се ближат локални избори кон крајот на оваа година. Предпоставувам партиите веќе се подготвуваат за предстојните локални избори, а вие како член на градските организациони структури, како што спомнав, што очекувате од овие локални избори? Што сметате дека е она што е најдобро направено на градско ниво? Па и еве, ако може да бидеме самокритични, што е она што можеше подобро да се направи? Видете, да, се ближат локалните, тоа нема врска со кеот на град Скопје, кој што знам требаше да се реновира од корен одамна, само градоначалникот вајда на добра волја им продолжи некој рок. Таму, као што знам, нема да има нешто, као што слушав улици или изјавуваат нешто. Знам дека ќе се реновира цел и ќе биде пешачка зона баш со зеленило, а рестораните ќе си постојат. И се надевам нека ќе искочи за доброто баш на сите, убав проект ќе биде. Па, што е сработено? Мислам дека многу се сработе со оглед на тоа што толку долгу години градов бил, како да кажам, силуван со еден збор, немало ништо направено, улиците беа катастрофа, се изгради во делот на инфраструктурата се направи многу според мене. На градските улици, скоро сите булевари се покрија. Се работи во делот на зелениот појас. Се надевам и доста капитални проекти што ги започнаа, ги средат. Грешки секаде има, но како што кажав, голем беше периодот кај што градот бил запоставен и треба сигурно година до две да се врати се во нормала и се надевам дека ќе продолжат во таков ритм и градоначалниците и уште подобро од сега што работат. Добро, дел од градоначалниците беа критикувани дека ја продолжиле урбанистичката агресија, но еве накратко една оценка, очекувате ли повторно да ја добиете довербата од граѓаните? Да, јас сум сигурен дека градот Скопје се да само ќе победи во градот Скопје и на локалните избори општо. Ѓурѓе Галетановски, благодарам што ова утро бевте дел од утрински брифинг. Секако темите поврзани с преце со Золошката градина ќе продолжиме да ги следиме и понатаму, а и ќе ве повикаме повторно откако ќе се отвори Дино паркот. Ви благодарам Ви за гостот. благодарам и на вас.